Денеска се регистрирани 29 нови случаи на COVID-19 на ниво на целата држава. Двајца од нив се од Велас. Со ова, вкупната бројка на COVID-диагностицирани во нашиот град од почетокот на епидемијата е 111, а бројот на активни случаи е 48. Коронавирусот во нашиот град резултираше со 7 смртни случаи. Денеска Институтот за јавно здравје бележи 6 оздравени пациенти. Тројца од нив се од Велас. Досегашниот број на оздравени пациенти е 56. Градоначалникот на општина Велас, Аце Коцевски, на денешната пресконференција упати порака до јавноста тврдејќи дека нема потреба за паника и дека ситуацијата во Велас е под целосна контрола. Состојбата во Велес и Велешко е целосно под контрола. И понатаму остануваме на ставот дека состојбата не е алармантна и дека нема потреба од ширење паника. Епидемиолозите од Центарот за јавно здравје добро си ја вршат работата и со нивните анкети точно ги лоцираа изворите на заразување и на тој начин мислам дека е се ставено под контрола.